Со потпишување на договор на пригоден настан се официализираше соработката меѓу Основното училиште Исмаил Кемали во Гостивар и ГТ институтот, со кој Гостиварското училиште стана дел од германскиот проект «Партнери на иднината». Проектот има мрежа од над 2000 училишта ширум светот партнерски поврзани со Германија. На овој начин учениците и професорите добиваат можност да ги зацврстат и надополнат своите знаења по германски јазик преку заеднички активности и размени. На настанот кој се одржа во холот на училиштето присуствуваа министерката за образование Мила Царовска, градоначалникот Арбен Таравари и амбасадорката на Германија Анке Холштајн. Сметам дека она кое што можеме да го научиме од европските земји е дека мултикултурата, дека учењето на различни јазици, почитувањето на различни култури може да донесе само кон развој. И токму затоа нашите наставници кои што ќе се спроведуваат ова заедничка програма, ќе ги превземат и европските вредности и исто така ќе ги пренесат на нашите ученици. Квалитетот на образование значи учење на факти, на знаење, но исто така значи и учење на вредности. Нашата држава се стреми кон целосно приклучување и интеграција со европска, со земјите од Европската унија, а тоа укажува дека целосно треба да ги имплементираме стандардите и вредностите кои што ги имаат европските граѓани, кон тоа се стремиме и сигурна сум дека ваков тип на иницијативи и подршка од нашите партнери од Германија ќе придонесат кон таквите наши цели. Сега и ја добив информација 6-то училиште во Република Северна Македонија кое што веќе потпишува соработка со ГТ институтот, како и во сите градови во Македонија, така и во Гостивар, меѓу учениците најголем интерес за учење на странски јазици е англиското и германскиот јазик. И ова што денеска се официализира, мислам дека ќе биде во корист на сите деца. Учењето германски јазик на младите не треба да им биде со цел за да бараат работа во Германија, туку за да бидат подобро квалификувани да ја градат и иднината во својата земја, истакна германската амбасадорка. This cooperation is that we bring high quality German teaching here to Gostivar. This school Исмаил Кемали is Оваа соработка овозможува да се донесе квалитетно изучување на германскиот јазик овде во Гостивар. Ова училиште е прво со настава на албански јазик што се вклучува во мрежата што сметам дека е важно. Сакам да нагласам дека младите луѓе не треба да имаат за цел да го учат германскиот заради работа и селување во Германија. Главната цел кога изучуваат јазик треба да им биде за подобра квалификација и подобра работа дома, за да ја градат својата иднина во својата земја. Во училиштето Исмаил Кемали германски јазик изучуваат околу 560 ученици. Германскиот јазик е обликативен како што е и англискиот и македонскиот. И сега јас се надевам дека нашата соработка ќе биде уште подлабока, а тоа подразбира и размена на ученици и размена на професори и доквалификација на наставниците кои се по германски јазик, по новите планови и програми кои се во Европската Унија. Преку проектот училишта партнери на иднината дополнително се нудат и стипендии за студии во Германија и можности за училишни партнерства.